Псалм втори. Пророкување за царството на Синот Божји и за победата над неговите непријатели. Зошто се бунат народите и племињата смислуваат лоши работи? Се креваат царевите земски и кнезовите се собираат заедно против Господ и неговиот помазаник. Да ги раскинеме веригите нивни и да го отфрлиме од себе јаремот нивни. Оној кој живее на небесата им се смее. Господ им се подбива. Тогаш во гневот свој ќе им говори и со јароста своја ќе ги вџаши, велејќи: Јас си поставив свој цар на Сион, на мојата света гора. За да ја објавам одлуката Господова, Господ ми рече: Ти си мој син, јас денес те родив, и побарај од мене, и ќе ти ги дадам народите во твое наследство, и краиштата на земјата во твое владеење. Ти ќе ги пасеш со железен жезол, ќе ги разбиваш како грнчарски сад. И сега, цареви, вразумете се, поучете се, судии земни. Служете му на Господ со страв и со трепет. Почитувајте го Синот, та да не се разгневи, и на патот свој да не погинете, зашто неговиот гнев брзо ќе се разгори. Блажени се сите кои кај него прибегнуваат.